Јас сум Ана Атанасова, работам на позиција инженер за квалитет и тука сум веќе 5 месеци. Тука секој ден е предизвик, меѓутоа можам да го издвојам моментот кога треба да правиме батерија која што претходно не сме ја правеле и не сме ја ни виделе. Тука се појавува тимскиот дух и сите заедно пробуваме да го решиме предизвикот и сега за сега доста успешно ги решаваме тие предизвици. За мене секое работно искуство е значајно, меѓутоа ова посебно го издвојувам бидејќи имам можност да учествувам во создавање на фабрика од нула. Секој ден учам нешто ново, имам можност да бидам креативна и да истражувам за предизвиците со кои што се соочуваме секој ден. Работната етика е многу цврста во оваа компанија, се почитуваат правата на вработените, нашите претпоставени го ценат нашиот потенцијал, го вреднуваат нашиот труд, сите различности тука се почитуваат и секој има слобода да си го каже своето мислење. Секој ден е различен и е полн со предизвици. Јас како инженер за квалитет, освен во канцеларија, имам доста работи тука во производство. Најпрво започнува со координација во производство, дали имаат некаков проблем, како можеме да им помогнеме и слично. Потоа поголемиот дел од денот се спремам за ISO сертификација која што мора оваа компанија да ја има, пишување на планови, процедури, работни инструкции и слично. Тука се ценат работници кои се искрени, сакаат да работат, да напредуваат, вредни и амбициозни. Оваа компанија е организирана супер. Секој си знае која е неговата обврска, меѓутоа и кога треба да се помогне, сите си помагаме меѓу себе. Тоа почнува од горниот менаџмент па се надоле и поради тоа имаме супер организирана компанија. Со моите претпоставени имам одлична комуникација на дневно ниво. Они се тука секогаш за нас да ни помогнат, да ни дадат совет и да ни пружат поддршка кога се соочуваме со некој проблем кој што треба да го решиме.